Почувани представници на медиумите, прво благодариме што бевте денеска со нас овде во Конче. Навистина, земјоделието е една од најважните работи што владата дискутира, е посветена и изнаоѓа начини на нејзино решавање. Знаете дека земјоделството како стопанска гранка е директно работодавец на огромен број на граѓани на Република Македонија кои што работејќи по полето и нивите обезбедуваат екзистенција за себе и за своето семејство. Денеска сме овде во Конче на завршетокот веќе на откупната сезона за тутунот со една стрекна околност заради еден рекапитулар кој што треба да го направиме заедно со констатација дека она што беше откупна тутунот завршува добро, но да излечиме и поука како да се организираме пред почетокот на сезоната на склучување на договорите за новата откупна сезона. Она која што денеска заедно со граѓаните беше споделено, дека завршуваме откупна сезона на тутунот со просечна цена од 217 денари по килограм. Многу ми е драго што навистина и временските околности, но и квалитетот на тутунот помогна за да имаме вака просечна цена. Редко кога се сеќаваат земјоделците на вака убава цена за тутунот. Драго ми е што можам да кажам дека 30.000 семејства во Македонија кои што живеат од тутун ова година имат сериозни приходи. Драго ми е што можам да кажам дека овој регион овде во Конче навистина произведува квалитетен тутун, дури и просечната цена е надпросечната во Република Македонија, но истовремено ми е драго што можам да ја споделам среќата и задоволството од сите овде денеска присутни со тоа што субвенциите кои што сега следуваат по тутунот веќе ќе бидат зголемени, односно за прва класа ќе се плаќа 80 денари субвенција, за втора класа 70 денари субвенција и за третата и четвртата класа 60 денари. Тоа значи повеќе пари кај земјоделците. Конечната цел, согласно нашите ветувања, е во реализација и за тутунот како земјоделска култура, а тоа значи да ги мотивираме земјоделците да произведуваат поголем квалитет. Произведувајќи поголем квалитет, преку субвенциите и мотивацијата која што државата го дава, тие ќе имаат и повеќе пари во своите семејства, а истовремено откупувачите ќе добијат исто така поголем квалитет за откуп, која што истовремено веројатно ќе им донеси поголем профит. Тоа е дефинитивно поодржлива ситуација. Ваквите политики продолжуваме да ги насочуваме и кон другите земјоделски култури. Драго ми е што Општина е една од најмалите во Република Македонија. Денеска имаше огромен интерес со присуството на граѓаните, но и со присуството на прашањата. Имавме можност да подискутираме и за други отворени прашања и сум среќен што можеме вака на директен начин, непосредно, релаксирано, не само пред избори, да разговараме со граѓаните. Апелирам и до сите други чинители на владата, министри и директори по институциите, да бидат во секоја можност, кога тоа ќе им биде овозможено близко до граѓаните, да разговарат за проблемите, за да можат и полесно да ги изнајдат начините на решавање на актуелните проблеми.